Водата од браната до штипското село Долани е пред истекување. Ризик кој на ова место не бил присутен многу одамна. Уназад за 10 години браната беше на 80% намалена вода. Немаше вода, ние ги терааме говеата да ги поеме таму. Толку вода у таа брана прв пат има оваа година. Изливот се заканува да уништи голем дел од околните посеви, а непристапни да ги направи и овошните насади за пролетно третирање. Има да поплаве многу место надоле, кој ќе потече од тука, нема дека да иде од там, се низ нивите ќе иде до Лакавица. Од Штипската локална самоуправа посочуваат дека за проблемот знаат и стојат на располагање на овдешните жители. Ние го разгледуваме случајот и наши екипи се таму, доколку постои основа да се реагира, ние ќе реагираме со цел да се оневозможи некоја поплава на земјиштето кое што го имаат таму луѓето. Браната покрај селото Долани е направена пред околу 50 години и таа акумулира вода претежно во пролетниот период. Досега жителите од ова село не паметат дека вода се собирала до точка на излевање.